Учениците членови на младинската организација Единство при Средното училиште Љупчо Сантов, а воедно и активисти во Црвениот крст Кочани, ја дадоа и реализираа идејата за отворање на посебна училница или средношколско катче, наменето за потребите на младинската организација. Нивната идеја беше прифатена од страна на училиштето, Општинската организација на Црвениот крст, како и од компании од Кочани, кои финансиски помогнаа за реализација на просторијата, која ќе биде од голема корист за учениците членови на младинската организација, бидејќи во таа просторија ќе можат да ги планираат и реализираат и договараат своите активности. Се започна со иницијатива на една група младинци, како дел од ПХВ проектот на кој го спроведуваме како општинска организација секоја година. Нивната идеја беше да се направи средношколско катче кое ќе биде од полза на учениците. Така што, всушност, нивната идеја и нивната мотивираност веќе го претворивме во реалност. Самите младинци, ПХВ младинци, беа ангажирани во собирање на донации од неколку правни субјекти, како и спроведува неколку хуманитарни активности, за кои се возможи да се направи дел од самото катче. Секако подоцна се вклучија, нели, и други правни субјекти кои, нели, помогнаа со донации, кои на крај, нели, го оформивме и го направивме функционално, се со цел, нели, да има место каде што самите ученици можат креативно да се развиваат, да учат, да напредуваат, да дискутираат, дебатираат. Од младинската организација се заблагодарија на сите кои ја прифатија нивната иницијатива и кои помогнаа во реализација на истата. Денес е свеченото отварање на нашата просторија која ќе послужи за идните потреби на младинската организација. Овде ќе ги одржуваме состаноците од сега па натаму. Многу сме среќни што добивме наша просторија, затоа што ние и претходно држевме состаноци, но овде е убаво бидејќи можеме да организираме најразлични активности, на пример проекции на филмови, дебати и се останато. И морам во име на целата младинска организација да им се заблагодарам на сите кои донираа и помогнаа да се оствари еден ваков проект, да се направи просторија за нашата младинска организација. Многу сме активни и навистина ќе ни користи оваа просторија и ќе го извлечеме максимумот од неа. Младинската организација Единство и досега е многу активна на сите полиња, но од сега со добивање на своја просторија, полесно ќе можат да ги одржуваат состаноците, но и да ги договараат своите понатамошни активности.